Što mislite, jas li sum glavniot što vi go podgotvuvat zidot za autogravi? Jas ili nekoj drug? Jas? A ne, nikako, to nikako. Ima je ušte mnogo drugi što se mnogo považni i mnogo poglavni od mene, da? Ete, na primjer, zamislite si što će pravev me ako varđijata ne podgotveše var. Ema togaš, kako će go varosuvat med zidot, a? Da? Ете той, варджијата, е многу заслужен за варосувањето на зидот. Да, да. А ваму никој не се сетил да го покани да ни биде гостин. Да. Смешно. Многу смешно. Што е смешно, мајстор Раде? Е, деца, не е само смешно, туку и навредливо е. Кој те навредил, мајстор Раде? А мене никој биле туку ние навредивме, ние. Јас, ти, тој, сите ние. А кого сме навредиле, мајстор Раде? Кого? Варджијата. Него го навредивме. Замислете, тој постојано ни подготвува вар за да го варосуваме зидот, а ваму не сакате да дојде да си го стави својот подпис, тоа е својот автограм на зидот. Е? Тоа е све. Е, па барем тоа е лесно, мајстор Раде. Повикај го варджијата и нека ни биде гостин во клубот. Дојдовте, проштавајте. Дојдовме, да ги наоружаме нашиве внучиња првачиња, дозаби со се што треба. Златните мој на тетка, златни ти е. А што треба ве молам за нив? Се што треба. Се, од игла до локомотива. А, не, ние не продаваме локомотиви. Ако не продавате? Како? Па ја сум сосема убеден дека кај вас видов локомотиви, другарке. Кај мене? Да, еве овде кабеа локомотивите. Ау, да. Тоа се локомотиви острилки. Па ние токму такви локомотиви бараме. Токму такви локомотиви ни треба, другарке. Во ред. Ве молам да почнеме од почеток. Имате список? Разбира, од почеток список. Да. Па како не список? Имаме ние. Имаме. Кај тебе беше, нели? Кај тебе остана? Ама... Па ти го дадо во клубот на пензионерите, кај тебе? Ма јас ти го дадо, кога излегоме во двора и ти реков, еве ти го списокот да го имаш. Аман бре, пак заборави. И не ти е прв пат. За двајцата исто. Две чанти. Так. Две чанти. Два моливи. Два буквари. Два блока. Кој број? Еден или два? Ој, кој број беше наши? Два. Број еден. Два. Добро. Еден број еден, еден број два. Да. Две локомотиви. Две локомотиви. Острилки. Сега пресметајте, другарке, ќе ве молиме, за да знаеме колку треба да платиме. Ве веднаш? Да, молим. 5, 6. Јадете. По 1750 динари секој од вас, нови. Нови? Да, нови. Толку е. Отиде целото прасе. Молам? Какво прасе? Најубавото прасе на внукот мој, дури и не кестаса. Ајде, внуче, злате на дедо, избај го прасето од торбата. Ама слушајте ви се, молам. Јас сакам да ми платите пари, а не прасина. Па токму тоа и јас мислев, другарке. Еве го прасе, ќе го отклучиме. Ќе ги извадиме парите од него и ќе ми платиме ако недостасува тука сум јас, другарке. Леле, цела гуска. Молам? Слушате вие? Срамота. Мене гуска? Мене гуска што стојам овде многу убаво да ве услушам? Па немојте, па срамота ви се молам. Мене гуска, па не е убаво од вас, стар човек. Ма јас тоа, немојте да се невредувате, ви се молам. А јас тоа на мојава гуска. На гускава? За неа велам, еве вака ќе отклучиме, ќе ги извадиме паричките и ќе ви платиме, ви се молам. Проштавајте, ме молам. Нема што. Ама, гуз, добар ден. Добар ден. Добар ден.
За първачинята, моля ви, що пишуват само петки. Дайте ми от тетрадките, на кои ќе бидат напишани само петки. Па за вакви златни првачина како нив имаме тетрадки. Моля ви, што пишуват само петки. Само петки, само петки. А да не заборавите гуми за бришење, што бришат само единици. Не. Тие никогаш нема да носат единици. Да. Само на дедовците понекогаш може да им донесе стапчиња за подпирање. Илјане! Да не речам единици. Одлично. Денес многу убаво ми почна денов. Камо среќа да биде секогаш така. Па секоја чест на дедовци. Секоја чест. Мајсторе, повели, ќе ги види златни дечина, нема што. Еве, повели, тоа е дзидо што го расувам со варта што ти ми ја припремаш. Убаво. Ето така. Деца. Добар ден. Деца, тоа е мојот голем пријател што ми овозможува да го расувам дзидот. Ајде, братко, представи се ти. Да. Представи се. Јас сум варджијата Ване. Вилјан, Борче. Лебот си го заработувам правејки вар. Вез ден собирам варовит камен. Го носам таму кај варницата и со помошта на огнот правам вар. Вар бела како снег. А каменот од огнот не поцрнува, побелува. Се пече. Благодарам. Благодарам на објаснувањето, мајстор Ване. Ништо, ништо. Ви благодарам и вам што ме поканивте пред вашиот зид. А каде треба да го ставам својот подпис? А подписот тука. Повели. Ване, варджијата. Добро тоа, ама... Варване! Улица, мрак на мрак, под мрак до мрак, клуб на... Клуб на автограми. Здраво, здраво, како сте, добро? Добри сте? Много ми е драго што сте добри. Трчај ваму. Аха. Трчај таму. Никако да го пронајдам тој ваш клуб автограми. Па да ви се представам. Јас сум пекарот Петко. Инаку прочуен мајстор за печење на лебови. А можам да правам банички, буреци. И најубави гевреци на свето. Знаете ли дека сите работници и сите ученици наутро доаѓаат кај мене на геврек за да им тргне работата? За мојата работа е потребна љубов. А јас сум всушност уметник. Од брашното правам кори, мислам, можам да правам од тестото што сакам, нели? Вистина сега помалку ми е жешко, жешкото да, мислам. Жешко. Ама сите велат за моите раце дека се златни. А добро, добро. Повелете. Благодарам. Повелете. Благодарам. Повелете. А? Повелете! Еј, молам, другарчиња. Ама, каде да го ставам својот автограм, а? Повели! Благодарам! Чекаме, ова е бело на бело мето. Дајте, деца, на друга среда. Тоа кај децата и така. Благодарам. Чекаме, рацете. Рацете за ова, а помогнете ми. Ајде. Сега можете да се вртите и да си јавите. Готово. Сега да се подпишите. Поведете. Така. И П. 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 Ф. О. Ф. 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 Ф.
Кога ќе ги изедете овие гевреќиња, може да навратите камене, ќе има и банички и гевреќиња. А сега, довидување и догледање кај мојава пекарница в улица Лебле Биджиска број 6. А, догледање! Останете се со здраве. Знаеш што, Борче? Имам идеја. Да ја однесеме по еден геврек на тетка Пепи. Идејата не ти е лоша. И така имаме много гевреци. Професоре, вие веќе стигнавте. Повелете. Повелете. Прекрасни автограми. А? Зар не трагате по своите нови таленти? Моите ученици никогаш не закаснувале. Можат да закаснат возевите, автобусите, но не и славејчинат. Денеска, нашето ретко славеќе ќе ви еспее песничката «Тивко плаче е на бреза мала». Повели. Благодари ме. Денеска за вас пееше Фатима Шкриелј. На моето славеќе гласот ти беше како дзвонче. И затоа ја наградувам со петка.
Браво! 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 А сега довидување до следната епизода. Одам малку да се одморам и да пронајдам уште некој нов талент. Довидување! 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 Денеска, како да нема место за мене, се ме прескокнуваат, ме забораваат, мене никој не може да ме разбере, да ми ја прочита душава. Јас сум добар, добар како леп, како сладолет, како мед, како шекерче, како гевре, како локум, да. И добар сум и чесен, а сгора точен како прецизна атомска вага. Само кај мене нема лага? А, не, никогаш. Туку точно тоа што е. Мери грамко, 100 грам лага. 100 грам лага за Билјана. Лагите мерете ги вие, а јас денеска не сум настроен ништо да мерам, туку да рецитирам. А што ќе рецитираш? Песна за вагите. Да. Е, грамко, грамко. Што? Па за вагите, за сите срамови на моите браќа грамови. Е, баш си смешен. Какви сега срамови на твоите браќа грамови? Седнете и слушајте. Еднаш на гости кај вагите дотрчале лагите. Рекле, вона што се зверите, побрзајте, зошто не не мерите? А вагите рекле, никој не се зверка, едноставно за вас нема мерка. Потоа, кај вагите дотрчале тагите, рекле, о, премили ваги, денес ви е судено да мерите таги. А вагите рекле, одете си таги, за вас не постојат ваги. Грамовите спискале, ние да имаме ваги, не мериме и ќе мериме таги. Вагата налутено одговор им дала. Никогаш за лаги не ке има ваги. Вагите се сладки, но со нозе кратки. Колку да се ежат, како пердув тежат. А ти, Грамко, што би сакал да мериш? Лаги или таги? Ништо друго, освен добрина. Би сакал да бидам добар како следниот гостин на клубот за автограми, како прочуениот ветеринар Веселко. Здраво, Билјана и Борче. Здраво. Здраво, автограмџи, здраво. Здраво, здраво. Мене веќе ме представи нашиот пријател Грамко. Па затоа ќе ви кажам дека јас работам во зоолошката градина, каде што се грижам за здравјето на сите нејзини жители. Еве, погледнете. Oh,
тешко ли е да се биде ветеринар? Се разбира дека е тешко. Но не и за оној кој ги сака животните. Така ли, Грамко? Колку и да е тешко, јас можам да го измерам. Е, Грамко, Грамко, тоа никогаш не се мери. Ја, а што е тоа што не се мери? Па, добрината на чечко Веселко. Кога ќе излекуваш некое животно, тоа исто како да си спасил човек. Е, разликата е само во тоа што тоа не умее да се заблагодари со зборови. Инаку, од очите му светка некое топло пламенче. Ви благодариме што бевте гости. И ве молиме за еден автограм. О, со големо задоволство. Веселко, Веселковски, ветеринарот. Благодариме. Време е за цртаниот филм. Па да погледнеме. Да, но предходно за нашите автограмджи да го представиме новиот гостин. Здраво! Здраво, здраво! О, здраво, Грамко, здраво! Добар ден! Добар ден, добар ден! Добар ден! Повелете! Благодарам! Наш и ваш гостин во денешната емисија е познатиот карикатурист и автор на многу анимирани филмови Боро Печинов. Кажите ми, ве молам, што ве натера да почнете да правите анимирани филмови? Јас многу години, веќе 27-28 години, се занимавам со карикатура. И од секогаш, цртајќи ги тие мои мали, смешни, нослести човечиња, си замислував како тие ќе оживеат, како ќе потрчаат по филмскиот екран и ќе живеат некој свој, тоест, мој живот, што јас сум го замислил. И тоа и успеав, благодарејќи на тоа што имав можност да престојувам во Загреб филм, во студиото за цртан филм, каде што ја научив техниката на анимираниот филм. И токму тоа задоволство да го видам својот цртеж оживеан ме натера да се занимавам со анимираниот филм. Колку време работите на анимираниот филм? И што значи тоа анимација? И дали е тешко да се прават анимирани филмови? Првин да ви кажам дека со анимација се занимавам околу 11 години. А дали е тешко? Ќе одговорам потврдно. Бидејќи да се направи еден анимиран филм или конкретно цртан филм, потребно да се направат и илјадници цртежи. Во правењето на тие цртежи учествуваат поголем број цртачи, така наречени аниматори. И не само што е тешко физички да се направат тие илјадници цртежи, туку за самите аниматори е тежина, но и огромно задоволство да се оживеат тие нацртани ликови, тоест да им вдахнат живот, да нивните ликови да глумат, да играат некакви улоги кои што ги замислиле аниматорите.
Навистина необичен филм. Па се разбира, затоа што него го одбра мајстор, а не било кој. Така е, Грамко. Нашиот Боро е мајстор за такви филмови. Благодарам. Доследната емисија на истото место во истото време. И со нови гости. До гледање. До гледање. До гледање. Еден, два. Thank you.